Еден ден по изборите, односно вчера, Државната изборна комисија ги соопшти првите официјални неконечни резултати. Според изброените гласачки ливчиња и пресметките на ДИК, најмногу мандати освои коалицијата предводена од СДСМ, 46. Потоа следува коалицијата Обнова предводена од ВМРО-ДПМНЕ со 44, а ДУИ 15. Алијанса за Албанците и Алтернатива добија 12 пратенички мандата, а Левица ќе влезе во собранието со два пратеника, додека ДПА со еден. Коалицијата Можеме освоила 327.329 гласови, ВМРО-ДПМНЕ и другите 315.344 гласови, ДУИ 104.587, Алијансата за Албанците и Алтернатива 81.297, Левица освоила 37.551 глас, ДПА освоила 13.891 глас, Интегра 12.291 глас, ГДУ 3.555 гласа, МОРО 3.245 гласа, Глас за Македонија 2.801 глас, Единствена Македонија 2.604 гласа, СДУ 2.585 гласа, Твоја 1.894 гласа, Демократи 1.556 гласови и Народната партија на Ромите 1.225 гласови. Во шестата изборна единица најголем процент од гласовите добила Демократската унија за интеграција. Во шестката ДУИ освоила 37.468 гласови или 30,41% од гласовите, Алијанса за Албанците и Алтернатива 34.450 гласови или 27,96%, Коалицијата Можеме освоила 24.229 или 19,67%, ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата 15.663 или 12,71%. ДПА освоила 9.083 гласа или 7,37%. Левица 1.041 глас, Интегра 527, МОРО 373, Демократи 190 и Единствена Македонија 182. Во шестата изборна единица ДУИ освојува седум мандати, Алијансата за Албанците и Алтернатива шест мандати, Коалицијата Можеме освојува четири мандати, ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата два мандати и еден мандат освојува ДПА. Тече рокот кога партиите можат да поднесуваат приговори до ДИК. Роковите за формирање парламентарно мнозинство почнуваат да течат кога ДИК ќе ги објави конечните податоци од изборите.